А денеска Универзитетот Гоце Делчев од ШТИП и Музичката академија од едната страна, заедно со Државното средно музичко училиште Сергеј Михајлов од ШТИП и Сојузот на композитори на Македонија потпишаа меморандум за соработка. Морам да напоменам дека Музичката академија и претходно имаше соработка со Средното музичко училиште, но еве денес ја официализираме, потврдуваме дека соработката ќе продолжи и понатаму, да подолгорочни планови, каде што ќе бидат уклучени и самите средношколци, нашите студенти, ќе имаат заеднички проекти од сферата на музиката, како што се јавни културни настани, концерти, разни проекти, еве да спомнам дека може да биде и меѓународни проекти, така да тоа се во иднина како план. Потенцијални студенти се и средношколците од средните музички училишта. Ние веќе подготвуваме едни отворени врати на Музичката академија. Тоа ќе се случи на 7 март на самата Музичка академија, каде што ќе има промоција на академијата, на сите оддели, промоција на наставните програми, ќе има објаснување на програмата за приемни испити, така се добредојдени сите средношколци од целата република. А секако за подпишувањето на овој меморандум, во секој случај од голема полза и на самите средношколци и на студентите, затоа што тоа е едно вмрежување кое ни е многу потребно за развивање на музичката култура во општината и во рамките на целата држава.